Добро вечер, Куманово. Добро вечер, ВМРО-ДПМНЕ и Победничката коалиција за подобра Македонија. На 24 март Куманово кажа дека бара промени. На 24 март Куманово донесе една многу храбра и исправна одлука. Таа одлука беше да се поддржи ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија и да се поддржи идниот градоначалник на Куманово, доктор Зоран Георгиевски. Но исто така на 24 март Куманово му испрати една многу силна порака на досегашниот градоначалник Зоран Дамјановски. Куманово во еден глас кажа дека сака подобар живот. Граѓаните на Куманово кажаа дека сакаат поубава општина, средена општина, општина во која се гради, општина во која има дела, општина во која се создава. Токму заради тоа Кумановци му ја дадоа довербата на доктор Зоран Георгиевски и на советничката листа предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Ова беше многу силна порака, но, драги мои пријатели, првиот круг заврши. Натпреварот во вториот круг почнува од нула. И тука е нашата шанса уште поубедливо да му испратиме порака на СДСМ и на Зоран Дамјановски дека Куманово заслужува развој. Куманово заслужува градоначалник кој има јасна визија, кој знае каква иднина му треба на Куманово. Градоначалник кој во својата програма има зацртано редица на проекти за подобро Куманово. Градоначалник кој зборува за остварување и дела. За остварување онака како што на централно ниво функционира владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Никола Груевски. Затоа што програмата со која доктор Зоран Георгиевски излезе пред Кумановци, на која и ја дадоа поддршката, е програма на која е работено макотрпно и долго. Програма во која придонес дадоа многу експерти, програма која доктор Зоран Георгиевски и неговиот тим од советничката листа ја составија токму со граѓаните на Куманово. Месеци и месеци наназад, тие беа присутни во сите населби, во сите населени места од општината Куманово, за да ги чујат потребите на граѓаните. Да разберат што е сето она што е основна потреба, а за жал не е задоволена во изминативе години. И сето тоа го преточија во конкретни проекти со рокови за реализација и со заокружена финансиска буџетска конструкција и начин на кој тие проекти ќе се реализираат. Затоа што така работи ВМРО-ДПМНЕ, така работи владата предводена од премиерот Никола Груевски, така работи Коалицијата за подобра Македонија. Од ова место, јас со чист образ можам да ве повикам и во вториот круг, во уште поголем број, да излезете и да му ја дадете поддршката на доктор Зоран Георгиевски, да не подлегнувате под никаков притисок, да не подлегнувате под никаква манипулација која доаѓа од страна на актуелниот градоначалник, кој слушам деновиве на оние кои работат во општинската администрација, на оние кои работат во образование, во областа труд и социјална политика, во делот кој е раководен од општината, им се заканува со нивните работни места, со работните места на членовите на нивните семејства. На сите тие луѓе сакам да им порачам да излезат слободно да гласаат по сопствено убедување и да бидат сигурни дека со изборот на доктор Зоран Георгиевски за градоначалник на Куманово ќе имаат и постабилна и посигурна работа и подобри и похумани услови за да се реализираат на професионален план. Нема од што да се плашат. Нема од што да се плаши Куманово. Доаѓа крајот на СДСМ. Деновите на власт на Зоран Дамјановски се бројат на прстите на една рака. Затоа ве повикувам, драги пријатели, на 7 април да излезете масовно, да дадете огромна поддршка на доктор Зоран Георгиевски, затоа што Куманово заслужува дела, затоа што Куманово заслужува подобра иднина и заслужува градоначалник кој се докажал на професионален план во својата матична професија, помогнал на многу луѓе, а спремен е да му помогне и на Куманово со вашата поддршка. Да му ја дадеме поддршката на доктор Зоран Георгиевски, на ВМРО-ДПМНЕ и на Коалицијата за подобра Македонија. Да сте живи и здрави и веќе на 7-ми, уште вечерта, да излеземе масовно и во голем број и да ја прославиме историската победа за ВМРО-ДПМНЕ во Куманово и Коалицијата за подобра Македонија и да го поздравиме новиот градоначалник доктор Зоран Георгиевски. Да живее Куманово!